О! Абе, јас сум снимал. Поздрав, фамилио! У, бицепс, грмам, еј, грмам. Значи, денеска, луѓе, што правиме? Денеска снимаме видео каде што јас вас ви читам коментари од песната Nick X Rose, така да појдете обавезно лајкнете, леле, појдете обавезно лајкнете песната, сабскрајбете се, станите Nick X фем, леле, бицепс, еј. Значи, доколку сакате да имате ваков бицепс на 13 години ко мене, обавезно лајкнете песната, така да, прво поздрав до овој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег Nick X фем, најјака фамилија во Охрид а и пошироко. Леле, многу сум јак, жими се. После нема да ме сакале женскиве. Кој рече? А? Кој рече дека нема да ме сака женскиве? Нема да ме сакаат, уствари. Значи, јас ова македонски треба, леле, бицепс. Треба македонски да појдам на поправен, затоа што, ете, така, зошто да не. Давидче, Nick X фем, голем поздрав до тебе, ѕверу мој. Овие сите што коментираа суб се само јутубери у покушај, молат преку тоа за суб и преглед. Океј, не знам ова како да го сватам, сваќаш, не знам како да го сватам ова. Реално за џабе си потрошил и време и материјал песнава, бојли, избриши ја. Зошо за џабе? Затоа што мене ме дознале 2000 луѓе, а тебе никој, сваќаш. Л и Г влогс, најјак си. Не, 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 вие сте најјаки и најмногу ве сакам, затоа што во последно ми давате поддршка каде што никој пат не сум имал ваква поддршка, буквално. Кај мене имате оценување и реакција на сите три песни у едно видео. Е, да, заборев да кажам, доколку имате снимано реакција, обавезно пишете долу во коментари кој имат пишано, сваќаш, или на Инстаграм, овде Nick X Вапер, така да. Најглупо нешто што сум го имал слушнато. Па изгледа коментаров твој е многу поглуп од самата песна. П П О З З З З З З. Зрзебата. Ниш Nick X пропадна. Уф. Значи ме пукна нешто. О, о, немојте, браќа, не пукајте. Вака, многу е погрешно сватен мојов дис и, мислам, погрешно. Луѓево сватија некој, што сакам да кажам со дис трекот и дека имат уствари многу поента, ама Nick X пропадна, што правиме, што е тоа? Супер Цару, о, фала Цару, знаете дека ве сакам најмногу, така да. Највеќе ми се свиѓа овој дис, најјак брат, хештег Nick X фем. Вие сте најјаки, а за дис трекот не можам ни сам да кажам дека е мојот најдобар или пак од некој друг, затоа што вие сте тие што одлучувате кој е најдобриот дис трек. Значи, тебе ти се свиѓа мојов, на некој друг му се свиѓа од трет и така натаму. Брат, овој има најпојќе суба, ама најгрд квалитет. Вака, значи, квалитетот на снимката ќе беше подобра дури од 4K камера. Може, сега да не лажам, ама сигурно ќе беше околу 2K камерата. И што се деси? Затоа што снимавме со iPhone X, а iPhone X имат предобра и стабилизација и самиот квалитет на снимка, сваќаш. И све тоа, и накрај не можевме да префрлиме буквално снимките. Дел од тие снимки се предобро, значи тоа се гледаат пречисто и преубо, а дел од нив буквално се гледаат шит. Не дека првиот стих е копиран на бака прасе. Значи, тој дис трек е почнат пред две недели само да се пиши. Од бака прасе песната е стаена пред една недела. Значи, пред две недели ние ги правиме овие, повеќе од две недели, искрено, можда две недели, три дена. Ние, значи, за тие две недели јас ќе ископирам од бака прасе. За кој дис трек нов фан сум, затоа не знам. За Ставри Кристијан, неговите другари. Ха, неговите другари. Риш. Најјака песна од тројцата. Еве, гледате, самиве коментари си кажа дека на вас ви се свиѓа, иначе запнат сум во носов, не во мосов. Сваќаш, на некој му се свиѓа неговото, на некој му се свиѓа моето и така натака. По мене топчине иде реакција. Реакција ви гледам во следни видео. Добра е. Ти си добар. Грми, најјак, хештег Nick X фем. Фала, ѕверу. Грми, бато. Грмиш ти. Иначе, мора да кажам нешто. Јас не ќам овде нешто да горам, да потпалевам едно друго. Ама, Благадуше со 6000 субој имаше за отприлика еден сат, ако не лажам, значи не ќам да лажам, за еден сат имаше околу 200 прегледи. Ние за еден сат, сите тројца, нашиве песни имаја буквално околу 350 прегледи за сат време. За 2 сати мојава имаше 500 прегледи, за 2 и пол сати имаше околу 550 или 600 прегледи. Значи, убивме, убивме, една од најдобрите песни со прегледи буквално. Најдобра е од Кристијан, после од Nick X, па од Ставре. Нормално, гледате дека овде, сега секој си има свој вкус. Грми, така, така. Сега грмите ли така, така, бато, шо ти е, дали си ти, дали имаш настинка добиено? Но хејт, ама Ставре е подобар од тебе. И сега напишал долу некој во коментари. Според мене, Кикстер, Никикс, Ставре, No Hate, ама тоа е. Се Ставре си го правел за 24 сати, шо пред тоа имавме две недели, така да бар можеше и на некој начин да го фејкне, зошо а не, искрено, кој ќе го дознаеше, така? Кој ќе дознаеше дека е тој фејкнато? Опа, Никикс репер, а шо ми е денеска, значи, тептен се бу. Опа, Никикс репер, лол, грми текстот малце спотот, ама ок. Значи, братов разбра дека текстов е докторски, сфаќаш, напишан од IQ 200 глас, сфаќаш? Ма грми Охрид денес бе, значи, грми, сфаќаш, буквално, овие денови сме едни од најаките, буквално. Овие денови сме многу, многу јаки. Реш, ги реши најак си. Најак си, брат, го растури со овој дис. Хештег Никикс Фем. Хештег Никикс Фем. Грми. Грми, брат, супер песна. Да, луѓе, тоа би било тоа за овие коментари. Лајкнете доколку сакате уште вакви видеа. Коментирајте да станете Никикс Фем и сабскрајбнете се. Леле, бицепсов у пичку матра. Многу сум јак во последно. А ние се гледаме во следно видео. И ра па па и ра.